ранее. Официалните резултати од изборите неизвестни. Според првичната пресметка на ДИК, СДСМ победи со 46 мандати. А што покажуваат јавните анкети во САД? Дали води Трамп или Бајден? Тајниот живот на животните преку камерите на влезните врати. Почнуваме веднаш. Поздрав од Вашингтон, јас сум Милена Ѓоргиевска, а Ньюсфлешот го почнуваме со изборите. Неизвестност околу конечните резултати и таква е атмосферата по вчерашните парламентарни избори. ДИК се уште пребројува гласови, комисијата и незината интернет страница беа цел на силен хакерски напад, а епилогот од изборите се уште се чека. Првичната распределба на мандатите според ДИК покажува победа на СДСМ со 46 мандати. ВМРО-ДПМН е освоила 44, ДУИ 15, Алијанса за албанците 12, Левица 2, ДПА 1. Новие податоци за сега се непотврдени, дел од партиите ги проблематизираат. Опозицијата обвини за масовен подкуп на власта. ВМРО-ДПМН го има најголемиот кредибилитет да се бори за состав на новата влада. Владеачкиот СДСМ уште синоќа прогласи победа со најмалку три пратеници повеќе од ВМРО-ДПМН. Концептот парите кај граѓаните го порази концептот обнова на режимот. Концептот на интеграција го порази концептот на изолација. Речи си известно дека има корекција во првичната распределба на мандати, но и со таква промена јасно е дека формирањето нова влада ќе биде се само нелесна задача. Повеќе информации поврзани со вчерашните избори ќе продолжиме да објавуваме на нашите социјални медиуми. А на 4 месеци пред изборите во САД, еве што покажуваат јавните анкети. Кој води? Трамп или Бајден? Политичките анкети на реномирани аналитички центри покажуваат дека поранешниот подпредседател Џо Бајден е во водство пред председателот Доналд Трамп. Сосема јасно дека председателот во моментов има помали изгледи. Минатиот септември Бајден беше еден од 20-ти на претенденти за председателската номинација на неговата партија. Дури и тогаш, анкетата на Real Clear Politics, Бајден имаше предност од 9,5%. So what polls tell you is they tell you a baseline. Резултатите од анкетите покажуваат колку гласови кандидатите може да се надеваат дека ќе освојат. Поблиско до изборите, попредвидливи резултати. Джейкоб Рубашкин е аналитичар во Insight Elections. Тој вели дека анкетите се одраз на еден момент и настани во меѓувреме може да го променат расположението на гласачите. Маргината во председателската трка често се сведува на други избори, како што и утврдување која партија го контролира американскиот сенат. Така, огромното водство на Бајден на национално ниво е тесно водство на Бајден во некои од републиканските држави. Демократ што се кандидира за Сенатот, ќе рече, се што ми треба е да ги добијам истите гласачи што се за Џо Бајден. Така станува многу едноставно. Но анкетите се научен експеримент, кој според Рубашкин е корисен само ако знаете како се спроведени. Анкетирањето преку повикување во живо се смета за златен стандард. Тоа е кога лице ќе го повика бројот на анкетираниот, ќе му го прочита сценариото и ќе побара одговори. Повеќето анкети не го прават тоа, зашто е скапо и треба време, што значи стандардот е понизок. Политиколозите внимаваат и на фактот колку лица биле анкетирани. Колку помалку луѓе се анкетирани, толку е поголема маргината на грешка. Покрај тоа треба да постои баланс на испитаниците според пол, раса, географски регион, приход и ниво на образование. Како што подоцна се покажа, на изборите во 2016 година, образованието беше еден од најзначајните показатели на тоа за кого се гласало. Помалку образованите луѓе повеќе гласале за Доналд Трамп. Колку сте пообразовани, тога е поголема веројатност дека гласавте за Хилари Клинтон. И бидејќи голем дел од тие анкети не обрнаа посебно внимание на образованието, тие потенцијално пропуштија скриена сила во корист на Доналд Трамп. Поддржувачите на Трамп посочуваат на 2016 година кога исто така се поставуваат прашања за заостанување на председателот во анкетите. И секако, треба да се има предвид уникатниот председателски изборен процес во Америка, каде председателот се избира врз основа на резултатите во секоја држава. Секоја држава добива одреден број избирачи во она што е познато како избирачки колеџ, а лицето кое ќе добие 270 гласови ќе стане председател.
Од вестите за економијата, каква е ситуацијата во САД во моментов, откако над 40 милиони лица останаа без работа, како последица на пандемијата? Отпуштања, намалување на работните часови, принуден одмор, неизвестност за работните места. Ваква е сликата во САД од почетокот на пандемијата со коронавирусот, откако над 40 милиони американци поднесува барање за помош како невработени. Но некои имаат и корис од кризата. Од средината на март, Амазон вработи нови 100.000 луѓе. На многу места бараат возачи за достава, супермаркетите имаат потреба од помош. Се префрлихме на купување преку интернет. Веројатно тоа и ќе продолжи. Не мислам дека луѓето ќе брзаат да се вратат во продавниците и се привикнуваат на удобноста да се купува онлайн. Купувањето преку интернет само ќе расте. Експертите велат дека откако ќе помине пандемијата, ќе се зголеми потребата од медицински работници, а приватни компании ќе имаат свој лекар. Некои ќе формираат и свој медицински оддели. Се очекува зголемување на побарувачката на службите за чистење. Неголема побарувачка ќе има во информатичкиот сектор, со оглед дека се се префрва кон онлайн. Коронавирусот го смени и начинот на работа. Според истражувањето од Галуп, околу 60% од американците за време на пандемијата работат од дома, а над половина од нив би сакале да продолжат да работат од дома и после тоа. Се отвораат нови можности за луѓе кои имаат потреба од флексибилност. Оние со мали деца, луѓе со попреченост или хронични заболувања. Овие категории на луѓе кои долго бараа флексибилност се соочуваа со отпор од работодавците. Сега наеднаш изгледа дека тоа е можно. Работењето од дома може да е корисно не само за вработените, туку и за работувачите, велат експертите. Во тој случај, пазарот на работната сила наскоро може да влезе во нова фаза на глобализација. Ако имате работна сила која работи од дома, тоа создава можност да вработите луѓе од каде било. Може да се стационирани во Њујорк, а да имате вработени во Канзас Сити и оттаму да работат за вас. Целата идеја за корпоративната култура ќе мине низ промени по пандемијата. Милиони луѓе во светот веќе неколку месеци имаат канцеларија, училница и дом на едно место и за многумина тоа ќе остане така. И во продолжение, погледнете што може да снимат камерите пред влезните врати дома. Ова е тајниот живот на животните, виден преку звончето на вратата кое што снима видео. Првично целта на Ринг беше безбедност на собствениците на домови. Но наместо да ги одвреќа криминалците, овој безбедносен уред го снима нивното изненадувачко однесување. Криминалци на четири нозе, како овој мачор провалник се фатени на видеото. Овој сторител повторно краде од кантата за отпад, а овој крадец предпочита да зема храна од автомобил. Погледнете внимателно на долната лива страна на екранот. Да, тоа е алигатор, виновен за оштетувањето на оградата. Дефинитивно неочекувано. Нашите клиенти пронашле цела низа други начини како да ги користат нивните уреди, што беше на вистина пријатно изненадување. Забавно е да го снимите животинскиот свет пред влезната врата. Се поголем е бројот на звончиња со вградена безбедносна камера достапна за потрошувачите. Тие имаат слични карактеристики. Снима движење кога некој звони и тоа може да се гледа во живо. Покрај тоа што фаќа животни кои непримерно се однесуваат, видеокамерата на вратата исто така дава преглед на оно што го прават животните за релаксација или забава. Јас всушност запознав многу кучиња во соседството на овој начин. Многу од видеозвончињата имаат звучник за двонасочна комуникација. Тоа може добро да послужи кога вашето куче се обидува да се искраде за некоја мала авантура. И се враќа назад. Уште да може да ги натере и другите животни да се однесуваат добро. До гледање до утре.